ieri purtroppo. Имаме 100-дневен акционен план,
кој ќе го објавиме во јавноста. Од утре, јас и мојот тим ќе бидеме на терен и веднаш ќе почнеме да го реализираме тоа што го ветивме во кампањата. Благодарам. Зотрика Сами, а до Ихетони спекулимет цила чаркулојн се дитовето фундит на комуња шкатруар документе дери на орате во ната натас. Дит шка на детаје дот анализовет ве дит шкелет и лидит јандор дот кај полиција. Валендер. Шо ма дојем проекте де пара? Дегни премтуар чешнат проекте ка капитар. Е премеда не пјарим. Гај Хана дот пени, птаним, нјетим дитор, ме дита проекте де хабат сила дот мерен бренда нјетим. Имате ли информации за мнозинството во Советот? Кој ќе го победи и со кој? Јас веќе кажав дека ние веќе во некои предходни разговори веќе имаме обезбедено мнозинство. Јас имам кажано дека моја заложба ќе биде сите советници во Советот да бидат на страната на реализација на проектите. И се надевам ќе имам базирање на мнозинството. Сите советници во општинската администрација. За нас е многу важно тие се представници на народ. А мојот екипот на Тони.